Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Гледате вести. Министерот за здравство Венко Филипче денеска потврди дека новата мутација на коронавирусот која неодамна се појави во Велика Британија не е присутна во земјава. Мислам дека се уште требаме да бидеме внимателни. Иако паѓа бројот на ново дијагностицирани во последните неколку денови како да се одржува едно плато. И сега сме ние во ситуација кога повторно почнуваат училиштата да функционираат, така да сите мерки и препораки кои што сега важат ќе останат понатаму. Правиме анализа, ги пратиме во следната недела, ќе анализираме и сите бројки од изминатите неколку недели и врз основа на тоа ќе носиме други одлуки за други препораки евентуално, доколку има простор, но мора да кажам дека сме се уште внимателни. Да додадам дека излегува резултатите од анализите во лабораторијата во МАНУ, кај што беше утврдено дека нема мутација на вирусот, слична на таа во Велика Британија, дека е практично истиот вирус кој што беше цело време присутен во изминатите повеќе месеци. Но и тоа не е сигнал дека треба да ги олабавиме мерките. Значи сите мерки остануваат на сила. Трет ден во Кавадарци МВР спроведува засилени акцијски контроли во областта на сообраќајот. Брзото возење е една од главните причини за сообраќајните незгоди со тешки последици, изјави портпаролот на МВР Тони Ангеловски на пресконференцијата во Кавадарци. Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акцијски контроли во областта на сообраќајот. Веќе трет ден овие контроли течат и на територијата на Кавадарци. Во текот на вчерашниот ден имаме 83 мерки, од кои 47 се за прекорачување на дозволената брзина, што е една од клучните мерки која што придонесува за безбедност во сообраќајот. Затоа што брзото возење е една од главните причини за сообраќајни незгоди со тешки последици. Овие засилени контроли ги даваат посакуваните резултати и тоа резултира со намалување на бројот на сообраќајните незгоди. Во текот на месец ноември имаме намалување за 21% споредено со ноември од претходната година, а во месец декември имаме 23% помалку сообраќајни незгоди помалку споредено со декември од претходната година. Засилените контроли продолжуваат и денеска во Кавадарци и во наредните денови и апелирам до граѓаните на Кавадарци, но и до граѓаните на цела Република Северна Македонија да ги почитуваме правилата и прописите и на тој начин заеднички да придонесеме за безбедност во сообраќајот. Влагата во почвата и после врнежите од дожд и снег не е доволна за земјоделското производство, вели професор доктор Ристо Вучков. Бидејќи навистина времето е доминантен фактор за екзистенција и успешен аграр. И ако во први пред нова година ние имавме едно песимистичко наше видување бидејќи сите акумулации беа под оној технички минимум, полскиот воден капацитет на најниско ниво, влагата буквално ја немаше, а имавме малтене пролетно летни денови во декември месец, што нас тоа е необична работа. После тоа дојдоа, после нова година имавме 100, 120, 150 и 180 литри во одредени региони врнежи од дож. Меѓутоа, тие врнежи од дож, се уште, ние рековме дека се малку, но оние 4-5 дена што имавме врнежи, тоа имавме питоми врнежи со еден континуитет добар, не пороен карактер и така натаму. И гледаме дека, навистина, од онаа што го констатирам од теренот, водата точно се прибра во примарната мрежа, одводна мрежа, во реките, отиде и ние, тоа го реков и минатата недела, уште некој ден ако имаме таква сонце како овие денови што го имаме, ќе кажеме дека дождот ни уште треба. А врнежи, мора да кажеме, влага во почвата се уште недостасува. Причините за таквото нешто минатата недела ги спомнавме и имаше доста дилеми околу тоа колку се абсорбира влагата од тие врнежи од дожд. Колку е структурата упропастена и колку абсорптивниот комплекс е опаднат благодарение на тие каолини
и Монтморилонити, каде што долните слоеви на почвата, а виновата лоза, праската, овошните видови, ти имат потреба 80 сантима, од 40 до 80 сантима, тука е ризосферниот дел, каде што треба влагата да дојде во права смисла. И наместо тоа, ние имаме пак сушни, и те како патрено сушни, овај моменти во почвата, и буквално мора да кажам дека врнежи уште треба и ги очекуваме да до 22 март календарскиот почеток на пролетта, иако сега веќе денот гледаме се зголемува и можностите за врнежи треба да бидат поголема реалност, врнежи од дожд и снег. Но морам да констатирам нешто, ова недела бар го обсервирав тоа, во Република Македонија по свое време имаше една поуедначена количина на врнежи во цела држава. Сега микроклиматските разлики се многу изразени. Јас не знам, од медиумите прочитав дека Кавадарци имаше 5-6 сантима снег. Во Битола имаше 35 сантима. Струмица немаше ни 3 сантима снег, 4-5. Значи, таа микроклиматска разлика од година на година е се поприсутна. А тоа воопшто не е добро за Република Македонија. Нашата држава повеќе не може да си дозволи луксус и да остане без попис уште неколку години. Дотолку повеќе што државите членки на Обединетите нации се обврзани да спроведуваат попишување на населението и имотот, истакна министерот за правда Бојан Маричек на онлайн конференцијата во организација на Рома Интеграцион Центрум и го поздрави донесувањето на законот за попис во собранието. Нашата држава повеќе не може да си го дозволи луксусот да остане без попис уште неколку години. Дотолку повеќе што државите членки на Обединените нации се обврзани да спроведуваат попишување на население и имотот, а ние сме една од ретките која што немаше попис во претходната декада. Преку него ќе добиеме точна информација не само колку лица живеат во Северна Македонија, туку воедно и колку се оцелиле од нашата земја. Сметам дека е ова важно, имајќи предвид дека преку попишувањето не само што ќе може да се креираат политики за задржување пред се на младите во земјата, туку и дека оцелувањето како тема во многу дебати во општеството ќе може и да се разгледува низ еден поинаков агол, односно какви политики треба да има државата кон оние лица кои или државјани кои што се оцелиле. Со проблемот на иселување, како и сите други заедници во земјата, за жал се соочува и ромската заедница. И затоа и ова прашање е важно и за ромите. Почитувани, покрај населението, со пописот ќе се попишат и, како што спомнав, нашинците во странство, односно диаспората. Во Заводот за статистика веќе се изработува и посебна промотивна кампања, преку која на овие лица детално ќе им се објасни како да учествуваат во процесот на попишување, за да можат да го искористат тоа своје право. Основните црти се дека еден месец пред започнување на пописот кај нас на терен ќе може да се врши регистрација на лицата кои живеат во странство, а оние кои што нема да го направат тоа ќе може да бидат попишани и во државата. Како што знаете, предвидено е пописот да почне на 1 април, но еден месец порано, како што веќе спомнав, ќе можат да го направат тоа оние кои што се иселени преку електронската апликација на веб страницата на Државниот завод за статистика. Живееме во време на пандемија. Нашите животи се променија, но потребите останаа речиси исти. Државата и институциите се подготвени во вакви услови, почитувајќи ги сите највисоки препораки за заштита од COVID-19, успешно и пред се безбедно да го спроведе пописот. Попишувачите ќе бидат обучени како својата работа да ја спроведуваат во вакви сложени услови, а граѓаните ќе бидат заштитени од вирусот. Во вакви услови државата спроведе и успешни вонредни парламентарни избори, па затоа не треба да се има сомнеш дека тоа ќе биде и во случај и за пописот. Пописот го спроведуваме пред се за да се подобри животот на населението, но исто така и да подобро да ги препознаеме потребите на заедниците.
Во таа смисла само сакам да наведам дека секоја заедница, секоја етничка заедница во Република Северна Македонија ќе има право да биде попишана на свој мајчин јазик. Секој граѓанин ќе има право да се попише на свој мајчин јазик и тоа е навистина еден сериозен чекор напред за да се оневозможи каква било манипулација, каква било потенцијална асимилација или каков било проблем да граѓаните не разберат што какви податоци даваат и дали се валидни тие податоци што ги даваат. Собирањето потписи од страна на ВМРО-ДПМНЕ нема да го спречи спроведувањето на пописот, рекоа на денешната пресконференција од СДСМ. На вчерашната седница парламентарното мнозинство со поддршка на дел од претениците од опозицијата го усвои законот за попис на населението. Со ова се создадени сите нормативни услови за изведување, односно проведување на оваа навистина важна статистичка операција која ќе биде спроведена по сите меѓународни и европски стандарди. Институциите пред се Државниот завод за статистика сега е на ред и треба да ја подготви најавуваната и очекуваната методологија за спроведување на пописот, која исто така потенцираме дека мора да биде достапна на целокупната јавност. Со тоа граѓаните, а и јавноста во целина, ќе бидат уверени дека процесот ќе биде навистина статистичка операција, а не политичка, како некој што се обидува да го стори тоа. Иако обврската на претениците заврши вчера со изгласувањето на овој закон, сепак ние како претеници, како мнозинство, стануваме посветени на спроведувањето на овој процес во целина и ќе го наблюдуваме и ќе ги користиме сите наши механизми кои ни стојат на располагање како парламент да го наблюдуваме овој процес. Оваа пролет државата по цели 19 години ќе спроведе попис согласно меѓународните стандарди. Со оваа важна статистичка операција, конечно ќе добиеме целосно релевантни податоци кои се од особено значење за креирање на издржани политики и стратегии за развој на државата. Одново се подразени деструкциите и обидите за блокада на антидржавното ВМРО-ДПМНЕ кое е предводено од нивниот актуелен лидер. Не успеа обидите да се блокира процесот на носење на овој важен закон, не успеа обидите државата да остане без оваа статистичка операција. Попис оваа пролет ќе има. Министерството за образование и наука, Бирото за развој на образованието и членовите на работната група денеска ги продолжија дебатите за предложените реформи во основното образование со Македонската академија на науките и уметностите. Консултациите за концепцијата продолжуваат и во наредниот период со различни групи на засегнати страни. Денеска заедно со представниците од МАНУ, кои што се токму од секцијата или одделот за обштествени науки, имавме дискусија за новата концепција за основно образование. Навистина конструктивна дебата со директни укажувања и препораки како да таа биде подобра од страна на академиците, кои што се гледа дека детално навлегле во содржината на концепцијата, но исто така направиле и одредени истражувања и за другите земји во регионот, но исто така и за развиените земји и укажуваат на одредени елементи кои што веројатно треба да ги реобмислиме или дообмислиме за да може да имаме квалитетна концепција која што ќе вроди со плод, а тоа е заеднички интерес на сите нас. Дебатат интензивно продолжува и во наредниот период, како што беше и во овие 30 дена. Сите препораки се земаат во предвид за на крај да можеме во собранието и да направиме една заедничка дискусија со сите засегнати страни и конечно да го донесеме новиот концепт на основно образование. Сметам дека обуката кон наставниот кадар во наредниот период ќе треба да биде интензивна и да заеднички ги подготвиме наставните програми кои што ќе бидат имплементирани во одредени одделенија во 2021-2022 како учебна година. Редко се случувало, а мора да стане правило, при секоја промена на законите и особено изработка на стратегии и друго, треба да се извршат и консултации и со представници на Македонската академија на науките и уметностите како највисока научна и уметничка институција, чија што задача е токму да работи на подрачјето на да го развива образованието и науката. До сега не сме имале вакви дискусии, а се случувале доста значајни промени, дали на законски план, дали во однос на донесување на одделни реформи. И во таа смисла треба да и честитам на госпожата министерка, што не покани, да ја заблагодарам што не покани да присуствуваме на оваа
расправа. Исто така констатираме дека иако се појавија различни, нормално е да се појават различни гледишта околу подготвениот материјал, дека заживеа расправата за ова значајно прашање, за ова практично за овој најважен елемент на обштествените реформи, а тоа е системот на образование. Мислиме дека треба да бидеме многу предпазливи, особено кога станува збор за историјата. Ние знаеме дека имаме проблеми со национална историја во мултиетничка земја, меѓутоа, јас исто лично мислам дека може историјата да се остане како посебна наука или да се најди некое креативно решение кое што нема да ја наруши суштината на концептот, но исто така ќе придонеси за формирање на национален консенсус околу овие прашања. Нема укинување на предмети, особено не на историјата. За мене што е суштинското прашање и тоа е, мислам, суштината на реформата. Најголемиот проблем во основното образование, а тоа е проблем, верувајте, и во средното, дури и во високото образование, е врзано со прашањето како, на кој начин, со кои методи, со кои пристапи да се ослободиме од овој огромен баласт што го носиме. Екстензивност, оптовареност на нашите ученици со факти, со фактографија, со бројки, со меморирање и така натаму, при што суштинските работи врзани со квалитетот едноставно се запоставува. Видите, не може да се трупаат факти само и да се тераат учениците на меморирање. Тоа страшно ги оптоварува и тоа создава проблем во љубовта кон училиштето, кон знаењата и така натаму и така натаму. Моје мислење е дека оваа реформа треба да почне со радикално преиспитување на наставните содржини поделни предмети. И од нив треба да се исврли се што е второстепено, се што е несуштинско, се што е небитно, а работите да се фокусираат на битните, на суштинските, на трајните работи. Дебатите продолжуваат и понатаму, ќе ги разгледуваме сите забелешки што се кон подобрување на новата концепција за основно образование. ВМРО-ДПМНЕ бара јавна расправа во собранието за реформите во образованието. Барање итна јавна расправа во рамки на Комисијата за образование, наука и спорт во Република Македонија. Законодавниот дом нуди можност преку своите матични комисии да се организираат јавни расправи, на кои присуство ќе земат реномирани експерти од одредената област, во случајот за реформи во образованието, а не некакви средби со предходно поканети послушници, кои се представуваат како експерти. Се со цел да се заобиколи предвидената процедура. Време е Мила Царовска да покаже доблест и да не бега од транспарентност и да не бега од професионалците кои што и тоа како имаат што да кажат по повод новата концепција за реформи во основното образование. Насилното туркање на ваква штетна концепција најмногу ќе биде на штета на нашите деца и образовниот кадар. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ смета дека се потребни реформи во образованието, но предходно мора да се седне заедно со сите политички чинители и образовната фела и да се направи национална долгорочна стратегија која што ќе биде плод на консензус, па потоа да се креираат концепти, реформи и мерки кои што значително ќе го подобрат образовниот систем. Затоа, уште еднаш, бараме итна јавна расправа за реформите во образованието, во рамки на Комисијата за образование, наука и спорт во Собранието на Република Македонија. Во спротивно, Мила Царовска ќе покаже дека бега од дебати и е свесна дека новата концепција е комплетно промашување. Се грижиме за здрава животна средина. Субвенции за набавка на ПВЦ прозори и печки на пелети. Најавија денеска од СДСМ.
владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев продолжува да вложува во заштита на животната средина и обезбедување на чист воздух за сите. И оваа 2021 година продолжуваат субвенциите за набавка на еколошки и енергетско ефикасни системи за загревање. Владата предводена од СДСМ донесе одлука за надоместување на дел од трошоците за купени и вградени сончеви термални колекторски системи во домаќинствата до 30%, но не повеќе од 10.000 денари по домаќинство за 2021 година во вкупен износ од 6 милиони денари. Надоместување на дел од трошоците за купени и вградени сончеви термални колекторски системи во домаќинствата до 70%, но не повеќе од 15.000 денари по домаќинство за 2021 година во износ од 2 милиони денари за лица со ниски примања. Надоместување на дел од трошоците за купени и вградени ПВЦ или алуминиумски прозори во домаќинства до 50%, но не повеќе од 20.000 денари по домаќинство за 2021 година во вкупен износ од 19 милиони денари. Надоместување на дел од трошоците за купување и градување на ПВЦ или алуминиумски прозорци во домаќинствата до 70%, но не повеќе од 25.000 денари по домаќинство за 2021 година, во вкупен износ од 3 милиони денари за категоријата на лица со ниски примања. Надоместување на трошоците за купување и вградување на печки на пилети во домаќинствата до 50%, но не повеќе од 20.000 денари по домаќинство за 2021 година, во вкупен износ од 11 милиони денари. Надоместување на дел од трошоците за купување на печки на пилети во домаќинствата до 70%, но не повеќе од 25.000 денари по домаќинство за 2021 година, со вкупен износ од 3 милиони денари за категоријата на лица со ниски примања. Ова се дел од мерките со кои ги помагаме домаќинствата, а истовремено ја зголемуваме и енергетската ефикасност. Силна и бескомпромисна борба за заштита на животната средина и засилен ангажман во акцијата за чиста и здрава животна средина е еден од приоритетите на иницијативата 21 Европски стандарди дома. Како одговорна партија, остануваме силно посветени на заштита на животната средина, но и на намалување на трошоците на домаќинствата. Времето утре, претежно облачно, попладне и кон крајот на денот со врнежи од дужд кои на места ќе бидат пообилни. На планините на запад ќе врне снег, ќе дува умерен до засилен ветер од јужен правец, особено в дож по Вардаријето. Температурата од 6 до 12 степени. Ноките понеделник кон вторник се очекуваат врнежи од снег во повеќе делови од земјата. Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Имајте пријатна вечер. Oh,